Централни вести, добро вечер и ви благодарам што сте на Канал 5. На почеток на словите од денеска. Не бараме тишина, бараме вистина и одговорност. Многу емоции, но и револт на протестниот марш на ангелите во Скопје. Ве молам за подршка за да истераме правдата. Бараме да се утврди зошто институциите задоцња. Корупцијата што им го одзеде животот на нашите деца. Дали профитот е пред Хипократовата заклетва? Ќе има ли и за кого кривична одговорност за кардиохируршките операции? Што се чека? Дали некој треба да биде заштитен? Целта на овој процес е правда, а не да креираме спектакл. Уставен не прифаќа пролонгирање на измените на кривичниот законник. Власта уверува, до нова година измените за спорните одредби ќе се најдат пред пратениците. За опозицијата буџет на хартија, без капацитет да донесе подобар живот. Власта ветува, со домакинско работење до реални приходи и стабилен раст. Проектираниот раст на БДП е висок и неостварлив, со недомачинлукот ваш стасавме до ова дерече. Од денеска задолжително зимска опрема во возилата. Зимските гуми се прилагодени за ниски температури, кои што лепат за подлогата на асфалтот и даваат поголема стабилност на возилото. Не бараме тишина, бараме вистина и одговорност, порачаа роднините на настраданите во трагедијата во Кочани, во која што згасна 63 животи. На протестниот марш на ангелите во Скопје, на кој што се приклучија и голем број граѓани, а кој што доаѓа во пресрет на првото судско рочиште в среда, имаше многу солзи, емоции, но и револт. Пред собранието од пратениците беше побарана надзорна расправа, но и анкетна комисија која што треба да ја расветли вистината. Корупцијата одзема животи, одговорност мора да има. Беше порачано на протестот кој што заврши пред кривичниот суд. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ со повеќе детали од маршот на ангелите. 12 часот и 5 минути. На плоштадот Македонија тишина на моменти прекината од плач на родителите, роднините и граѓаните кои дојдоа да им дадат поддршка на маршот за нивните загинати 63 ангели во пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. По 3-минутниот молк сите отидоа пред собранието, каде тишината прерасна во силен плач, апели да се најдат сите пропусти поради кои се случи пожарот. Сопругата на пејачот од ДНК Андре Ѓоргиевски со порака до пратениците да формираат анкетна комисија, која ќе помогне да се најдат сите причини за пожарот на 16 март во дискотеката во Кочани. Со фотографиите во рацете силно стиснати, бараа правда и одговори зошто нивните деца и најблиски изгореа таа ноќ. Наследно луѓе, ве молам за подршка за да истераме правдата. Да истерате правдата вие со помош. Ова не е политички повик. Ова е повик од срце за правда, за вистина и за човечност. Бараме да се утврди зошто институциите задоцња. Бараме посебна анкетна комисија затоа што имаме право сите на вистина. Граѓаните со солзи гледаа во младите луѓе на фотографиите. Она што можеме е само да дадеме поддршка во нивната тага. Институциите се тие што треба да спречат трагедии, рекоа присутните на протестот, кои во голем број се собраа заедно со родителите и роднините. Гледам јас седнале младите по кафиче, таму се сончаат, треба да додат тука. Сите имаме деца, сите имаме внуци. Може на секој да му се случи, не дай Боже. Случајно што сум тука од Германија, но повеќе од мала поддршка, што е ова, не може повеќе. Кого повеќе треба да жалиме, овие 63 жртви што не отидоа, или тие што останаа живи, каков живот ќе имаат понатака. Со порака за правда се обратија и пред кривичниот суд. Побараа судиите и обвинителите брзо и ефикасно да ја донесат правдата.
Ова е 30-ти протестен марш за ангелите, денеска со поддршка од иницијативата кој е следен. Оно што го бараме не е услуга, не е привилегија. Тоа е обврска на државата. Правично, транспарентно и навремено судење. Нашите најмили не се меѓу нас, но нивната судбина не смее да биде заборавена, ниту скриена за институционални пропусти, интереси или политички пресметки. Денеска бараме овој процес да биде транспарентен, непристрасен и правичен. Така е! Обвинителниот акт опфаќа 35 лица, 3 правни субјекти, меѓу кои има поранешни министри, градоначалници, директори, инспектори и одговорни лица во фирмите поврзани со ноќниот клуб. Судскиот процес почнува на 19 ноември. Има вкупно 34 обвинати физички лица и 3 правни лица. Последен обвинет е сопственикот на фирмата за обезбедување и се очекува и тој да е приклучен во првиот предмет. Инаку за случајот што го води обвинителството за организиран криминал и корупција, за осомничените полициски службеници се очекува обвинението на почетокот на декември. Крив е системот, не беше несреќа, беше неодговорност, правда за нашите деца. Родител на загинато дете го остави овој транспарент, со порака да се памети вакви несреќи да нема, а судењето да биде правично. Ако се утврдат елементи на кривична одговорност, обвинителството ќе постапи. Одговорија оттаму за Канал 5 околу последниот скандал со кардиохируршките операции. СДСМ прашува што се чека и дали некој треба да биде заштитен. Министерот Алиу одговори дека случајот целосно ќе се испита, но спектакли нема да се прават. Прво фактите, а потоа соодветни институционални одговори, вели Алиу за Канал 5. Деталите од Дејан Трајковски. Откако вчера Министерството за здравство утврди дека во приватни болници биле направени 10 непотребни операции на срце од анализирани 19 случаи, од обвинителството велат дека будно го следат случајот. Од ОЈО Скопје за Канал 5 посочуваат дека надлежните здравствени институции постапуваат, а доколку бидат утврдени елементи за кривична одговорност, тие ќе постапат веднаш согласно своите овластувања. Разрешница очекува и опозицијската СДСМ, бара министерот Азир Алиу итно да го објави извештајот во фазата во која се наоѓа, што се чека и дали некој треба да биде заштитен, прашуваат од СДСМ. Како е можно за ваков скандал без преседан министерот да го презентира случајот на ваков начин, без целосни информации и без никакви пријави? Министерот Алиу тврди дека комисијата утврдила непотребни операции, но во истата реченица вели дека извештајот не бил финален. Ако извештајот не е финален, како се утврдени шокантните факти? Ако е утврдено, зошто документот се крие? Зошто не се објавуваат имињата на клиниките и лекарите кои стојат за тие интервенции? Не е професионално, а ниту одговорно да се споменуваат имиња и да се излекуваат прерани заклучоци, туку ќе се почитуваат законските процедури, одговори министерот Алиу во изјава за Канал 5, да се остават националната и интернационалната комисија да си ја завршат работата, а откако ќе се утврдат во целост фактите, уверува Алиу, ќе следат и пријави до надлежните институции. Ние сме сериозна институција, значи нашиот пристап и како министерство и мој како министер е да работиме со факти, не со гласини, да објавуваме докази, не политички интерпретации, како што прави опозицијата за жал. Целта на овој процес е правда, а не да креираме спектакл. Значи, финалниот извештај уште еднаш ќе биде објавен со целосна транспарентност и секој одговорен ќе сноси соодветна одговорност и ќе бидат адресирани институциите кои што се одговорни. Нема да дозволиме да се сокрие какво било злоупотреба, дефинитивно, но исто така нема да дозволиме никого да прогласиме за виновен
пред да заврши професионалната работа на нашата комисија. Комисијата на Министерството за здравство беше формирана по изјавите на професорот Сашко Кедев, кој посочи дека во приватното здравство се оперирани пациенти без потреба и без никаква медицинска индикација за профит. Од комисијата која ги проверува сомнителните операции, која ќе утврдува дали постојат повеќе такви, вчера посочија дека во втората фаза на испитување на овој случај ќе дојдат тројца странски експерти кои ќе ги разгледуваат случаите, пошто треба да биде донесен финалниот извештај каде целосно би се обзнаниле евентуалните злоупотреби. По критиките во последниот извештај, но и по пораките од страна на Уставниот суд, власта уверува дека до нова година пред пратениците ќе се најдат измените на спорните одредби од кривичниот законник, со кој што десетици функционери се спасија од кривичен прогон. Деталите ги има Михајло Видимлески. За Уставниот суд се неприфатливи пролонгирања на измените на кривичниот законник, ниту од предлагачот, ниту од собранието. Председателот на Уставен Дарко Костадиновски за Канал 5 вели дека останува на рокот до последната седница во декември, пред судот да донесе одлука која може да биде укинувачка, поништувачка или евентуално укинувачка со одложено правно дејство. Костадиновски вели дека за Уставниот суд е битно да биде испочитувана и извршена неговата одлука и сите во нашата држава, како што вели, да демонстрираат реална, а не декларативна посветеност на правната држава и владењето на правото. Од тука за судот е неприфатливо 10 месеци да не се почитува и извршува неговата одлука, а посебно оваа, имајќи ги предвид последиците кои законските измени на кривичниот законник ги направија на правната држава и на владењето на правото. За Уставниот суд, но и за владењето на правото, најдобрата опција е собранието да ја изврши неговата одлука и да направи измени во согласност со изнесените правни стојалишта во одлуката. Дали тоа ќе го направи со донесување на новиот кривичен законник или закон за измени и дополнување на одредбите на кои се однесува нашата одлука, за Уставниот суд е ирелевантно, вели Костадиновски. По премиерот Христијан Мицкоски, кој деновиве најави дека до нова година пред пратениците ќе се најдат измени на спорните одредби на кривичниот законник, вчера и министерот за правда Игор Филков во интервју за МИА рече дека измените се во финална фаза, пошто ќе бидат доставени во владина процедура. Одлуките на Уставниот суд се конечни и извршни, но при тоа мора да се внимава со изјавите и ставовите за да не се добие впечаток во јавноста дека се користат за дневно политиканство. Целта на Министерството за правда е јасна, да создадеме нов, модерен и кодифициран кривичен законник во кој ќе бидат инкорпорирани сите релевантни меѓународни стандарди и инструменти за да се зајакне правната сигурност на граѓаните. Дека е потребен нов кривичен законник, забележа и Европската комисија во последниот извештај за напредокот на Македонија, во кој потсети на рокот од 6 месеци што го даде Уставниот суд. Со него се очекува и корекција на спорните измени од септември 2023-та, кога со европско знаменце беа намалени казните за злоупотреба на службената положба и овластувања, несовесно работење во службата и злосторничко здружување. Со нив десетици функционери се спасија од кривичен прогон, како што пресмета тогаш коалицијата Сите за правично судење. Само во предметите на поранешното СЈАО се создаде можност за дури 80 обвинети да настапи апсолутна застареност. За ДУИ, последниот извештај на Европската комисија е алармантен сигнал за застојот на земјава на европскиот пат. Во собранието продолжи комисиската расправа за предлог буџетот за 2026 година. Опозицијата критикуваше дека буџетот не предвидувал повисоки плати и мерки за сиромаштијата, имало задолжување, кратење и непродуктивно трошење. Од власта реплицираат дека владата води одговорна и умерена економска политика, а буџетот е насочен кон повисок економски раст, плати и пензии. Проектираниот раст на БДП е висок и неостварлив, а со тоа дека буџетот е напумпан и исто така неостварлив. А тоа ќе се потврди со првиот ребаланс. Исто така крие и ризици, бидејќи проекцијата на раст на вкупните приходи се базира на проектираните приходи за 2025 година со ребалансот на буџетот, за кој е малку веројатно дека ќе се остварат. Ова го подвлекува Finance Think.
И сега за вас е проблем што некој се исправа тука пред вас и ви кажува дека повеќе нема да биде како до сега. Дека буџетот за 26-та е визионерски и домаќински. Дека ветува стабилен раст, не експресен, туку стабилен. За да се дојде до таков раст, мора да се почне со работа, со штедење, со паметно вложување. Мора за почеток да се подзатворат вентилите, а потоа и сосема да се стегнат затоа што не оди. Со недомаќинлук од ваш стасавме до ова дерече. Планирани се приходи од 375 милиарди денари, а расходи од 414 милиарди денари, што резултира со дефицит од 39,2 милиарди денари или 3,5% од БДП. Овој дефицит е за половина проценти поени над оно што го дозволува нашиот фискално правило, а за цел 1% поени критериуми на Европската Унија. Централниот комитет на ВМРО ДПМН синоќа го разрешил Илија Стоилев од председателското место во Општинскиот комитет во Свети Николе. Чекор кој што следи по случајот на злоупотреба на средства во Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Централниот комитет донел и повеќе одлуки поврзани со тековните подготовки за престојниот редовен конгрес кој што ќе се одржи на 6 декември во Кавадарци. Била донесена одлука за избор на делегати на Конгресот, кои ќе бидат 800 на број. Генералниот секретар на партијата Ѓорѓе Сајковски е овластен да ја утврди конечната листа на делегатите согласно статутот, а бил формиран и организацијски одбор за подготовка на Конгресот. Централниот комитет донел и одлука за разрешување на Гоце Стоиловски од местото председател на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Македонска Каменица. Во однос пак на резултатите од локалните избори на кои што партијата оствари убедлива и историски висока победа, представува одговорност, велат, за работа и постигнување резултати и исполнување на ветеното пред граѓаните, соопшти денеска ВМРО ДПМН. Извештајот на Европската комисија за напредокот на земјава има најслаба оценка во последните 10 години, тврдат од ДУИ. За опозицијската партија извештајот е јасен одраз на институционалниот застој, недостигот на реформи и недоволниот политички капацитет за придвижување на земјата напред кон ЕУ. Комисијата нагласува дека не е направен ниту еден обид за усвојување на уставните измени кои што се јасен услов поставен од Европскиот совет, велат од ДУИ. Термините што се користат во извештајот без напредок, ограничен напредок, не се преземени мерки и имплементацијата останува слаба, представуваат сериозна диагноза за внатрешната состојба на државата. Пораката е јасна, Северна Македонија стагнира и губи чекор во однос на земјите од регионот. Во сршта на проблемот се наоѓа неуспехот на владата да ги исполни основните услови за отварање на преговорите, вклучително и првиот кластер што се однесува на владењето на правото и функционирањето на правосудните институции. 2 недели по дебаклот на локалните избори и 2 недели по објавувањето на извештајот за напредокот од Европската комисија, ДУИ и Арбара Деми се разбудија од зимскиот сон за да го изразат својот наводен загрижен став за европскиот пат. Реагира од вреди. Иронијата е длабока. Со половина раководство на црните листи за висока корупција, тие излегуваат и држат пресконференции за европски напредок. Напредок што самите го блокираа со години. Стои во реакцијата на вреди. Од денеска почнува врската за носење зимска опрема во возилата, која што пред се е важна за поголема безбедност во сообраќајот, апелираат од Републичкиот совет за безбедност. Здравко Димитров. Од денеска почнува законската обврска за носење на зимска опрема во возилата, со која возачите задолжително треба да имаат и зимски гуми.
Од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата велат дека ова е заради поголемата безбедност во сообраќајот. Првиот човек на Републичкиот совет, Горан Ангеловски, за Канал 5 вели дека законот е јасен. Ако возилото е под 3,5 тони, тогаш со зимските гуми нема потреба од носење на ланци, но доколку се летни гуми со длабочина на шара до 4 мм, треба да се поседуваат со одветни синџири. За возилата пак кои имаат над 3,5 тони тежина, тогаш зимските гуми треба да бидат со длабочина на шара од 6 мм и исто така нема потреба од синџири, но доколку се со летни гуми, тогаш потребно е да се поседуваат ланци. На сите пневматици на кои што од страна на производителот е ставено ознака М+С, МС и планински врв, и ги исполнуваат оние карактеристики кои што ги напоменав претходно, да имаат минимум 4 мм длабочина на шара, на нагазен слој по ширина и должина. Значи, сите тие спаѓаат во пропишана законска опрема и ги исполнуваат условите за учество во безбеден сообраќај. На патни правци, каде што изречито имаме со сообраќајен знак предвидено дека на тој патен правец задолжително мора да се поседуваат синџири за снег. Тоа во пракса би значило патните правци према превоите како што е Попова шапка, како што е Маврово, како што е Стража, во тој случај покрај пневматиците мора да поседуваат и синџири за снег. Денеска и од Автомото Сојузот потсетија дека мерката за носење на зимска опрема важи без разлика на актуелните временски услови и има за цел да ја зголеми безбедноста на учесниците во сообраќајот во зимскиот период. Законските одредби предвидуваат дека возилото мора да поседува зимска опрема во периодот од 15 ноември до 15 март. Казната која може да биде изречена изнесува 45 евра во денарска противвредност од 15 ноември лани до 15 март годинава, до кога трае обврската за зимската опрема, биле изречени вкупно 650 казни. Тоа беше се во централното издание на вестите на Канал 5. Пријатна вечер.